Radiovizija vi go представува Ноќен експрес на канал 77. Се сеќавате дека владата 2008 имаше еден проект сузбивање на корупцијата, не знам точно како се викаше. Ама мислам дека тој проект воопшто не беше успешен. Јас еден период гледав на страната, на веб страната на Министерство за здравство како сега некој да пријави корупција, кога тој некој треба да ги даде своите лични податоци. Телефонски број, имејл адреса, име и презиме, јас верувам дека луѓето и на прва се откажувале. Многу лекари знам што се уплашени, едноставно се држат за джеповите да не некој им стави нешто. Има и такви. На интерни клиники сум видела многу лекари, ама сум видела па и тегла сладко кога пациент им носи сладко, смокви или не знам што, како благодарност. Тоа не спаѓа во корупција, меѓутоа... Која е границата на благодарност? Едно литро ракија, виски? Сите ние тоа го носиме. Сите ние носиме, дали бомбонјер или виски, како благодарност, ама нема оправдување за земање и мито. Макар што сметам дека платите им се навистина ниски. Дали со зголемување на платите може да се... Може да се искорени. Може да се искорени и тоа треба двојно или тројно зголемување на платите. Замислете сега еден хирург, еден добар стручњак кој што оперира 8 часа. Кој е тој напор? И која е неговата сатисфакција? Навистина нема оправдање ако дрско им побара на луѓето пари кои што мора да се задолжат кај лихвари или да земаат кредит. Ама сепак треба да има некоја сатисфакција за својот труд, за својата работа. Платите се околу 40-50 000. Не се толку, не. Не. Основна плата, не знам, околу 30, па имаат наставни часови, па имаат мизерни дежурства. Ако се сеќавате, имаше 2010 година едно масовно апсење на 40-тина доктори, психијатри, кардиолози, поврзани со инвалидските пенсии. Да, мислам дека во тој дел се уште постои. Никој се уште не кажал каква е успешноста од таа акција и како заврши. Значи, масовно апсење на 40-тина луѓе. Сите знаеме дека во државата многу тешко се добиваат инвалидски пензии. Инвалидска пензија може да добие некој пред умирање. Зошто се кочи толку и како? Значи, во тој дел тука треба да се насочи енергијата. Второ, хирушките гранки, дефинитивно. Затоа што се чека со месеци, се чека со години. Некој сака да добие... приоритет, некој сака кај одреден стручњак да се оперира. Повторно ќе кажам, не сакам да вперам со прст. Меѓутоа верувам дека ги има. Не ги оправдувам тој начин на дрско барање на парите. Има и друг начин на зимање на мито, на пример, ве праќа во одредена веледрогерија да си набавите, не знам, штрафови, вештачки кол, тука зимаат провизии, дефинитивно. Дефинитивно и постојано, ако отидете на клинички, јас ги знам и ги заприметувам тие што хараат, што носат од веледрогериите, што ги праќаат, па докторе, еве, доба за фамилијата ова, протежираат одредени лекови и така натаму. И еден хирург, влегувам во просторијата и во моментот размена на пари се врши сега. Јас сведок сум, се шокираше и докторот, се шокирав и јас, пациентот него ни погледна во лице. Затвори врата, значи не знам што се правело, парите ги видов, значи не сум јас таа што треба да пријавам, на вистина не знам што се случува. Непријатен беше моментот, но после неколку години тој доктор беше осуден и одлежа. А има ли случаеви, додека не добија пари, не оперира без разлика на... Има, да. Се одолговлекува, па пациентот не знае зошто се одолговлекува. Не е само, значи, долгата листа на чекање може да биде и заради тие причини. Дали на менче точи и побарале некојаш? Или знаат новинари? Да ми побараат или да ми дадат? Да ми побараат како на пациент? Да. Дефинитивно не. Ама сите во нашата поблиска околина имаме роднини. Македонија е мала. Да. Така да сите имаме случаи. Нели сум имала и јас во моето... блиско семејство да побараат некому, па, еве сега не сакам да нагласам која случка да ќе се препознаат, ама
по спомнување на моето име парите пропаднаа, така што докторот не сакаше веќе да види пациент пет. Основните услови за работа, да имаат медицински потрошен материјал, да немаат притисоци од министерството, да не се појавува министерот да ги лови, нели, ноќе на смени како херој, и платите да се зголемат, да имаат услови за работа и да се зголемат платите. Се создаде една тензија меѓу Министерството за здравство и докторите. Си создаде министерот непријатели кај докторите. Сведоци сме дека имаше и некои, така да кажам, наместени случаи. Тоа се доктори кои што беа гласни, не им одговараа на режимот, и ми се чини, еве така беше случајот со очниот хирург Дејан Ставрич, јас присуствував на сите судења. Се обидував да бидам и новинар и психолог и да го гледам човекот кој што го пријавил случајот, кој што цело време си ја држеше раката пред себе, не дозволуваше да ниту да го погледнеме, ниту да го снимаме, ниту можеше на некого да му погледне во очи. Значи, јас, извинете, ама ако некого сум пријавила, немам причина зашто да не го гледам во очи него и сите останати во судницата. Не знам, јас така гледам на тој случај. Значи, јавното здравство со тие неколку доктори кои што беа пријавени за мито, изгуби многу, изгуби врвни доктори, да не ги спомнувам, има уште неколку. Малку е индикативно зошто па баш тие. Извинете, ама... Ако ќе беа најбарани, најактивни. Најактивни, најбарани, најгласни. За доктор Ставрич знаевме дека беше лидер на синдикатот. Зелемо, другата страна, нема доктори кои што зимаат мито. Или од актуелните директори. Докиш беше близок, значи... Да, меѓутоа и тој почна да зборува. Ноќен експрес на канал 77.